Во рамките на годинашното издание на фестивалот на креативен документарен филм кој се одвива под мотото 10 лета Македокс и ќе трае до 28 август, се опфатени 70 креативни документарни филмови. Најголем број проекции се во Куршумлијан и на платото пред него, додека младинската и детската програма се во младинскиот културен центар. После 10 години имаме 10 македонски документарни филмови и конечно Македокс стана некој вид на Мејкдокс, пошто очигледно почна да се прават документарни филмови, новата документаристичка сцена на Македонија почна да работи и да продуцира филмови. И сакале да најавиме еден гостин кој е исклучително важен за документаристиката, како за нас, така и за цела Европа. Тоа е режисерот Виктор Косаковски, кој имаше проекција на филмот Акварела, кој беше по сите реномирани светски документарни фестивали. На 10 годишниот јубилеј на Македокс, кој се совпаѓа со 30 години од уривањето на Берлинскиот зид, земја во фокус е Германија. Во оваа програма се 8 германски документарни филмови со акцент на источно-германската продукција. Оваа година интересно е дека направивме една сериозна програма за деца и млади. Програмата за деца е направена во соработка со Меѓународниот фестивал за документарни анимирани филмови Док Лајпциг, кој веќе постои во Германија 61 година, што е прилично солидна бројка за еден фестивал. Со нив селектиравме 11 кратки анимирани филмови и еден долг анима док филм. Тоа е еден нов поджарн во документаристиката, каде се комбинираат документарни анимирани делови. Годинава се присутни 100 странски гости, што доволно говори за интересот за овој фестивал, сметаат организаторите. Десетолетката на Македокс, фестивалот на креативен документарен филм, почна со Мизерикордија на Ксавиер Марадес и се стана песна на Шеймус Марфи. Македокс ќе биде затворен со премиера на Медена земја во режија на Љубо Стефанов и Тамара Котевска. Документаресот кој триумфираше на најпрестижниот американски фестивал Sundance.